знаеш што може да се деси, тебе водици идет. Владикана кој ќе го фрлат крстон може да паднит на бродот овие пливачиве, бадијала ќе пливат. Абе, му велам, абе, чудни е тоа црпката, заш владиката да не го клајме на брод? А, и од брод ќе го фрли там, и кој ќе зборит, кој ќе се кажуваат за лаптопот во нашите срца, свето да имат една тежина, да имат една сосема друго значење. Ми велет сега, име, бе, вика, Климе, што да му клаеме, е, му велам име, што да му... Клавајте што сакате, не сум кум, викам, само да не го викате Илинден. Не, бе, викат Илинден, таква работа што е, мада мене, ако ме прашаш лично, јас мислам дека најубаво е бродот да се викат Македонија. Е, сега ти ќе прашаш заш? Македонија да се викат, заш стои место, не од нигде. А, е, сега, за почеток, ние ќе бидеме први што ќе направиме брод, а немаме река да пловит. Му велам, тоа е прва фаза, што ќе правиме втора фаза. Значи, ќе направиме еден брод, тој не пловит. Ќе направиме друг брод, трет, четврт. Разбираш? Кога ќе направиш појќе бродои, сакал, некил, мораш да го направиш и Вардар пловен да бидит после. Затоа што се знае, порано кога имало една кола, немало автопатои, автопатои правеле коли кои ќе се накотет. И така, мислим, тоа е вака суштински што беше, друго е да ви се заблагодарам што дадовте можност. Почитувани гледачи, тоа беше нашата специјална емисија, нашата специјална тема и нашиот специјален гостин во специјалната емисија. Ви благодарам за специјалното внимание и специјално до вас поздрав од вашиот специјален водител. Пријатно.